Голем финансиски скандал ја тресе Словенија. Над милијарда долари испрани од Иран во најголемата државна банка во Словенија, Нова Љубљанска банка, јавуваат тамошните медиуми. Словенечката агенција за борба против перење пари отвара истрага под сомнение за прекршување на меѓународното ембарго и одредби за финансирање тероризам. За овој скандал веќе се разговара и во Комисијата за спречување на перење пари во словенечкиот парламент. Истрагата е започната по тврдењата на опозицијските партии и словенечките медиуми, откако во периодот помеѓу 2008 и 2010 година во оваа банка секојдневно биле извршувани околу 50 трансакции кон 30.000 сметки ширум светот под лажни имиња. Словенечката влада и Министерството за финансии потврдуваа дека е направен извештај од агенцијата и постои сомнение дека се прекршени некои закони со овие трансакции. Во центарот на вниманието е британско-иранскиот државјанин Ирај Фарокезадех, на кој што откако му биле затворени сметките во банката УСБ од страна на швајцарската влада, во 2008 година отворил сметки во словенечката банка за компанијата Фарок ЛТД. Се претпоставува дека тој префрлал пари од Иранската извозна и развојна банка, која е на црната листа на Европската Унија. Истовремено, во 2008 година, овој британско-ирански државјанин бил на листата на најбарани лица од Интерпол. Овој финансиски скандал сѐ повеќе прераснува и во политички.